На предлог на градоначалникот на општина Зрновци, Борчо Коцев, Советот на општината донесе одлука за изградба и реконструкција на неколку улици во трите населени места: Зрновци, Видовиште и Мородвис, со кој значително ќе се подобри сообраќајната инфраструктура и условите за живот на локалното население. Со околу 3,5 милиони денари, општина Зрновци денес започнува постапка за изградба на нови и реконструкција на веќе постоечки улици во трите населени места во општина Зрновци. На 29-та редовна седница, одржана на 18.8.2023 година, до Советот предложив, а воедно беше и едногласно донесена одлука за изградба на овие улици согласно проширување на програмата и самата програма за изградба и асфалтирање на улици. Имено, ќе се изградат по една улица во трите населени места, два нови крака на постоечки улици и реконструкција на пет улици. Пробивањето и изградбата на улиците се очекува да започне кон крајот на септември, откако претходно ќе се спроведе постапката за избор на економски оператор и ќе се потпишат договорите.